Почитувани гледачи, добро вечер. Ја следите првата емисија по паузата која што ја направивме поради состојбата со коронавирусот. Поради препораките на надлежните, емисијата Став во овој период ќе се снима преку онлайн врските. Вечерашен гостин во емисијата Став е директорот на јавното предпријатие Чистота и зеленило, Даниел Стојчевски. Директоре, добро вечер, благодарам што одговоривте на нашето барање на овој начин да се вклучите во емисијата Став. Добро вечер, Ели, и најпрво им поздрав до сите гледачи на ТВ Плюс телевизија и вашата емисија Став. Многу работа за јавното предпријатие Чистота и зеленило и изминатиот период додека трае вонредната состојба, можеби и предпријатие во Куманово со најмногу работа се вклучивте во справувањето со епидемијата активно, секојдневно, дезинфекција на улиците, перење на улиците, на виталните објекти во градот и слично. Така, значи со почетокот на самата криза, јавното предпријатие Чистота и зеленило Куманово активно беше вклучено во самиот процес за справување со состојбата која што имаме на територија на општина Куманово и вршевме дезинфекција, активно перење на улиците, сето она што беше потребно за да на некој начин спречиме појава на нови случаеви или да ги намалиме позитивните заболени. Ние работевме по насока на општинскиот кризен штаб и препораките кои што ги дава епидемиолозите кои што беа вклучени во самиот општински штаб. Искрено многу сум благодарен до самите вработени кои што безпрекорно, педантно си ги завршува своите работни обврски и се надевам дека ова пандемија најбрзо ќе стигне, ќе заврши, се со цел да се вратиме тековно на редовните работни обврски кои што ги има јавното предпријатие за нормално уредување, справување со чистење на градот, справување со сметот и така натаму. Иако не е ваша надлежност, се вклучивте и во дезинфекција на стамбените згради, дури мислам дека и неколку пати одредени објекти беа дезинфицирани. Така, значи во почетокот насоките на општинскиот кризен штаб беа да вршиме дезинфекција и во колективните стамбени домувања, покрај тоа што вршевме дезинфекција на јавните површини, каде што беше дезинфицирана целокупната урбена опрема која што ја поседува јавното предпријатие, тоа значи контенерите, кантите за снег, клупите и се останато што представува урбана опрема. Земавме активно учество и во дезинфекција на колективните стамбени домувања, меѓутоа тука се настана еден проблем, како да кажам, од страна на стамбените управители се направи некоја факт дека јавното предпријатие е надлежно за вршење на дезинфекција. Јавното предпријатие само вршеше помош во рамките за справување и дезинфекција во стамбените колективни домувања. Имаме одредени згради кои што се поменувани и десетина пати, а сите останати влезови згради се поминати минимум 5-6 пати, зависно од потребите и препораките што беа и од епидемиолозите и од СВР Куманово, ние вршевме дезинфекција онаму каде што беше најпотребно и каде што беа проценките дека ќе треба редовно или секојдневно да се врши дезинфекција. И се надевам дека нема да ми се наглотат стамбените домари, меѓутоа ќе земам за право да кажам дека требаше да земат поактивно учество и тие рамо до рамо со вработените во јавното предпријатие за поуспешно справување со кризата и поуспешно вршење на самата дезинфекција. По насоки на штабот помогнавте и во вршење дезинфекција во општина Липково. Така, значи, од страна на општинскиот кризен штаб во Липково имаше упатено барање до општинскиот кризен штаб во Куманово за помош за вршење на дезинфекција на отворениот јавен простор во општина Липково и таа задача повторно беше доделена на јавното предпријатие Чистота и зеленило, каде што со 2 трактора и 2 атомизера отидовме во општина Липково и понесовме неколку пумпи и во неколку наврата и таму беше извршена дезинфекција на благодарение на самата општина Липково и на граѓаните на општина Липково. Проценките на штабот беа дека општина Липково е соседна општина до општина Куманово и треба да излеземе во пресет и поради граѓаните кои што живеат во општина Липково, меѓутоа знаете дека граѓаните од општина Липково гравитираат и во делот на општина Куманово и затоа беше потребно и нужно да се изврши дезинфекција во општина Липково и ја заврши кој таа работа.
Представници на Општинскиот штаб за заштита и спасување, но и вработените во јавното претпријатие Чистота и зеленило, инкасаторите се вклучија во делење на заштитни маски и навистина голема количина на заштитни маски овој период беше поделена на кумановци. Така, значи Општинскиот кризен штаб во Куманово имаше обезбедено некаде околу 70 до 80 илјади маски, дел беа донации, дел беа доделени од страна на владата на Република Македонија, дел беа купени со средства од општина Куманово и тие маски беа делени на повеќе пунктови на територија на општина Куманово, меѓутоа активно учество зема инкасаторите вработени во јавното претпријатие Чистота и зеленило и при процесот на доставување на сметките до самите физички лица или граѓаните, вршеа и делење на одредена количина на маски. Не беа опфатени сите домакинства, меѓутоа она количина на маски што ја имавме и во делот каде што се покува тој ден за делење на сметките за ѓубрарина, беа доставувани истите маски. Доколку во нареден период има обезбедено и друга количина на маски, повторно ќе продолжиме со оваа акција за делење на маски. Полицискиот час го искористивте и за обележување на пешачките премини со враќаниците и тоа е задача на јавното претпријатие, барем една придобивка еве во полицискиот час кога метежот е намален за вршење на оваа дејност. Така, значи прво она што го испуштив на почетокот би сакал да го кажам и да го знаат граѓаните дека ние во овој период имавме ограничен број на луѓе, капацитет, нели, имаше луѓе кои што ги користат инерките на владата, кои што беа дадени од страна на владата. Потоа луѓето активни беа користени во останатите процеси за дезинфекција, перење на улиците. Меѓутоа морам да потенцирам дека не ја занемарив ни она наша основна обврска која што беше уредување на зелените површини, изнесување на сметот од домакинствата. И покрај ова смогнавме сили да го искористиме овој период, да во текот на вечерните часови, кога важеше полицискиот час, бидејќи минатата година од страна на Советот беше доделено обележувањето хоризонтално и вертикално да го врши јавното претпријатие Чистота и зеленило ова година и искористивме оваа ситуација поради намалениот метеж на сообраќајот да обележиме што е можно повеќе и веќе мислам дека комплетно централното градско подрачје обележено е булеварот Октомвриска револуција, Трета Македонска, 11 октомври, Гоце Делчев и ќе продолжиме со несмален интензитет во наредните денови за да постигнеме што може поскоро и што побрзо да обележиме целата територија на општина Куманово. Куманово, за разлика од останатите градови, неколку недели, неколку викенди функционираше со нешто подолг полициски час, за разлика од останатите градови. Мислам дека само еден викенд се јави проблем, по 3 дена, поголема количина на смет, одредени часови застана во градот. Но бргу делувавте и тоа беше решено. Така, уште пред самото воведување на полицискиот час на територија на општина Куманово, ние направивме некои измени и редукции во начинот на функционирање, бидејќи нели мораше да ги заштитиме и тие луѓе за да не бидат вадени посебни дозволи, да може да стигат својата работа да ја завршат во рамките надвор од полицискиот час. Меѓутоа се случи една појава која што ние како јавно претпријатие моравме и требаше да ја предвидиме, за жал не ја предвидовме, да по оној голем полициски час кој почна да важи од петокот изутрина од 5 часот до понеделник до изутрина 5 часот. Петокот мислам дека беше вечерта од 19 часот до понеделник до 5 часот, каде што граѓаните немаа можност да излезат и подоцна при излегување во понеделник и се настана една поголема количина на смет во самите контейнери, во самите домакинства. Меѓутоа, сметам дека тоа не се должеше само на полицискиот час и времето кој им беше забрането на граѓаните да излегуваат, туку тоа беше периодот пред најголемиот христијански празник Великден, каде што граѓаните вршат чистење, уредување на своите домови, каде што изнесува поголема количина на смет, на ѓубре, на ствари кои што не им се потребни и затоа и ни се случи тоа што ни се случи. Меѓутоа, додека ја забележиме ова појава, ни требаше одредено време, по реакција на граѓаните, по реакција од страна на шефовите кои што се постојано на терени, кои што
пратат работата на некој начин во делот на собирање на сметот. Имавме реакции, брзо се организиравме и мислам дека попладнето до 17 или до 18 часов комплетно беше изчистено централно градско подрачје и поради ова ситуација морам да потенцирам уште нешто, дека беше изместен динамичниот план на собирање на сметото во домаќинствата, меѓутоа сепак наоѓавме начин и успеавме да согласно динамичен план она што е два пати обврска на јавното предпријатие, два пати неделно изнесување на сметот во централно градско подрачје и еднаш во централно градско подрачје во текот на неделата успеавме да постигнеме. Да, И се надевам дека граѓаните ќе имаат разбирање доколку некаде имало пропусти, бидејќи како што кажав, работиме и со ограничен капацитет на луѓе, имаме и дополнителни ангажмани, сепак стававме максимални напори да успееме да ја извршиме услугата најдобро што може. Периодов активно сте вклучени во состаноците на Општинскиот штаб за заштита и спасување, сте назначени за еден од замениците на градоначалникот, 42 состанока до сега. Како се задоволни се справили Куманово на прав начин со коронавирусот, локалната власт и слично? Вака сакам прво нешто да потенцирам, не сум назначен за заменик на градоначалникот, туку во оној критичен период кога градоначалникот беше во карантин, бев само поставен како лице за контакт и за следење на работата на штабот. Во однос на функционирањето на штабот, мислам дека уште во самиот старт при поставување на оние цели и за предпоставки кои што беа зададени од страна на надлежните епидемиолози и стручни лица кои што беа вклучени во штабот, мислам дека штабот навремено превзема мерки кои што мора да бидат превземени, навремено апелираше и сите оние предпоставки кои што беа дадени од страна на штабот дека може да се случат, се случија. Сметам дека штабот навремено ги превзема сите мерки со редовно вршење на дезинфекција, со поставување на пунктови за влезовите на градот, со дистрибуција на пакети за оние домакинства кои што не можеа во тој период да се снабдат со основните потребни намирници кои што им се потребни и мислам дека Општинскиот кризен штаб успешно си ја вршеше работата до сега. Се надевам дека оваа криза ќе стивне и полека ќе може и Општинскиот штаб да се стави на некој начин во мирување. Секако ова е големо искуство, доколку по најавите од страна на експертите дека може повторно вакво нешто да ни се случи, секако дека штабот има големо искуство во оваа работа и поуспешно би се справиле и следниот период кога би имало повторно ваква една криза. Сите оние мерки кои што беа дадени како барање од страна на штабот, подоцна секогаш се воспоставија дека се коректни, дека се во ред и дека мора и понавремено да бидат одобрувани за да поуспешно се справуваме и да имаме помал број. Дури над 4000 социјални пакети додели штабот изминатиот период, благодарение на донации од општествено одговорни компании како и поединци. Имаше различни коментари и на оваа тема, но еве, задоволни ли сте како помина се? Така, значи, точната бројка на поделени пакети не ја знам, меѓутоа знам дека се работи за пакети кои што беа дадени од страна на општествено одговорните компании кои што донираа. Пакетите се делеа во организација од страна на вработените во општина Куманово и од страна на Црвен крст, нормално со посредништво и помош на Центарот за социјални работи при општина Куманово. Нормално е дека има многу реакции, нормално е дека може да има и одредени пропусти во една таква тензична атмосфера, во една критична состојба, каде што и самите лица кои што ја вршат таа работа не се чувствуваат најкомотно за да извршат таа работа, нели сепак треба да се оди да се посетуваат домакинства и да им се нуди помош на самите нив. Меѓутоа сепак сметам дека граѓаните ќе бидат задоволни, оние кои што ја користеа оваа мерка. Сведоци сте дека на самата ваша телевизија ТВ Плюс имаше многу граѓани кои што се јавуваа, кои постојано бараа помош и сега оставаме на нивната совест дали реално им е била потребна помошта или се работи за злоупотреба, меѓутоа времето ќе покаже и доколку има понатаму некоја дополнителна истрага од страна на Центарот за социјални работи, споредување на списковите, може точно да се види кој домакинство, кој човек земал пакет. Меѓутоа мислам дека се работи за многу мала бројка,
сепак беа опфатени категории каде што навистина им беше потребна помош, каде што Центарот за социјални работи ги даваше насоките и на тие граѓани навистина им беше помогнато. Детските катчиња по долг период се затворени по препорака на штабот, исто така и ова му припадна на јавното предпријатие Чистота и зеленило, ја поставивте онаа лента за забрана. Изминатиот период мислам дека интервениравте на неколку локации, но еве да новиве повторно детските игралишта се полни. Така, значи на почетокот на самата вонредна состојба беше донесена одлука да самите детски качиња бидат затворени, како што реков, ова задача му припадна на јавното предпријатие Чистота и зеленило. Излеговме на терен со вработените со посебна жолта лента трака за забрането влегување, беа оградени сите. Имавме поединечни случаи каде што во одредени денови од неделата беа уништувани тие ленти и дечињата влегува, меѓутоа се работи за незначителен број на случаи. Мислам дека успеавме на тој начин да ги заштитиме самите детски качиња, односно не да ги заштитиме детските качиња, туку да ги заштитиме граѓаните, да нема поголема група, собирање на поголема група на граѓани, за да го зачуваат нивното здравје. Меѓутоа, она што можеше да се забележи во периодите надвор од полицискиот час, граѓаните многу активно го користеа градскиот плоштад, особено оние возрастни категории на луѓе, додека помладите и луѓето во средни години беа сконцентрирани во пределот на градскиот кеј. Меѓутоа бевме постојано во комуникација со СВР Куманово, кои што беа активни на терени, вршеа предупредување на граѓаните, вршеа разбивање на поголеми групи и мислам дека во тој дел успешно се справивме. Сега последните 2-3 дена како нели олабавуваат мерките, како се намалува епидемијата, забележливо е поголемо групирање, поголемо присуство на луѓе во парковите кои што го искористуваат секој слободен момент, го користат убавото време за да излезат на рекреација со своите најмали и да се релаксираат во зелените површини. Како влијаеше состојбата со COVID-19 врз работата на Чистота и зеленило? Се плаќаат ли редовно сметките? Каква е финансиската состојба? Така, значи како што ова криза се одрази врз сите правни субјекти на територија на нашата држава, ова се одрази врз работата на јавното предпријатие Чистота и зеленило и она што го имам контакт со другите колеги од другите јавни предпријатија низ целата наша држава, исто така имаме забележано дека ова се одразува и врз останатите јавни предпријатија. Значи доколку имавме наплата пред настанување на ова криза околу 80-90%, во месеците март и април имавме наплата некаде 40-50%, значи драстично е падната наплатата. Сега гледаме дека изминатава недела веќе граѓаните полека постепено почнуваат да ги помируваат своите и застарени сметки и тековни сметки. Мислам дека состојбата полека ќе се нормализира. Ние како јавно предпријатие воведовме минатата година нов софтвер, нов систем за наплата, каде што беше предвидена електронската наплата на сметките, меѓутоа поради неможност и нецелосна имплементација на програмот, бидејќи требаше да се копираат одредени податоци од едната база во другата база и настана периодот на предизборието каде што не може да се распишуваат дополнителни постапки, не бевме во можност навремено да ја ставиме алатката за електронското плаќање, меѓутоа направивме максимални напори да овој период успееме да ја поставиме ова алатка и веќе од пред 5 дена започна тој да функционира електронската наплата во рамките на јавното предпријатие и би сакал да упатам еден апел до граѓаните, да искористам ова прилика, редовно да се ги подмируваат сметките, исто така и правните субјекти кои што работат во овој период, редовно да ги подмируваат своите сметки, се со цел како непречено би се одвивала и работата во рамките на јавното предпријатие. Вработените во јавното предпријатие мора да земат плата, бидејќи тие се постојано на терен, постојано на улица, се борат и против вирусот, се обидуваат и да го зачуваат, да имаме зелен, чист, уреден град и нормално мора да се плаќаат и обврските према добавувачите, бидејќи при самата работа, при самиот процес на работа ние ствараме и трошоци кои мора да бидат платени. Ние други приходи немаме, освен приходите кои што се од страна на граѓаните, правните субјекти и програмата која што имаме од општина Куманово.
Сакам да потенцирам ова прилика дека сме дополнително хендикепирани и со приходите поради неработењето на затворениот градски базен кој е во склоп на рамките на јавното предпријатие и како што знаете самите граѓани имаме еден угостителски објект кој е наша надлежност во рекреативниот центар Пелинце кој што исто така не работи 2 месеца. Се надевам дека рестриктивните мерки ќе бидат намалени од наредната недела и овие две подружници што ги имаме во рамките во склопот на јавното предпријатие ќе профункционираат и ќе имаме зголемени приходи со што би можело непречено да се одвива понатамошната работа. Да се навратиме само во врска со наплатата за појаснување за граѓаните, остануваат сепак во функција оние наплатни центри кои што и досега ги имаше, така? Така, значи ние имаме 4 наплатни центри во дирекцијата на јавното предпријатие, во центарот на градот кај градскиот плаштад. Имаме во населба Гоце Делчев и најновиот кој што го отворивме пред 2 или 3 месеца во населба Карпуш, каде што сметавме дека има гравитираат поголем број на луѓе и сметавме дека е потребно таму да биде отворен еден наплатен центар и тој наплатен центар веќе профункционира и граѓаните редовно плаќаат. И таму овие наплатни центри си остануваат, а доколку граѓаните сакаат може да ја користат и алатката за електронска наплата, која што дополнително треба да биде уреден како и веб-сајтот на јавното предпријатие Чистота и зеленило и ќе работиме на тоа нареден период за да ги имат сите оптимални услови граѓаните и сите можности кои што ги нуди современата технологија да им бидат ставени на располагање на самите граѓани и корисници на нашата услуга. Да. Дали веќе може да се врати редовниот редослед на она за изнесување за сметот? Дали располагате со доволен број на возила? Така, значи, уште при она состојба која што ни се случи, јас барав од СВР Куманово да ни бидат издадени посебни дозволи за вработените кои што работат на оваа проблематика и уште од тогаш се вратен стариот нормализиран начин на собирање на сметот. Мислам дека тоа беше уште пред 2 или 3 недели. Имавме разбирање од страна на СВР Куманово, ни беа дадени дозволите и тековно си се вршеше работата. Она што представува најголем проблем во работењето на јавното предпријатие и времето за кое што јас менаџирам со јавното предпријатие е недостиг на помали автосмеќари или возила за собирање на сметот. Значи ние имаме поголема количина на поголеми камиони, меѓутоа имаме мали улички, непроодни улички, имаме проблем често со паркирање на возила на тротоарите или несоодветни површини од страна на несовесни граѓани, каде што подоцна не може да влезе наш камион и со таков број на мали возила со кои што располагаме е невозможно да се изврши целосна нормална работата или изнесување на сметот, бидејќи при настанување на еден дефект ние веќе имаме целосен хендикеп. Меѓутоа, овие денови пред 3 или 4 дена ние со сопствени средства обезбедивме 2 возила, значи извршивме набавка на 2 помали возила кои што ќе бидат пуштени наредната недела да бидат ставени на располагање на вработените и поуспешно да ја вршиме услугата кон граѓаните. Ево го кажам прв пат, до сега го немам кажано, се врши на документацијата за регистрација на самите возила и мислам дека наредната недела ќе излезат на терен и ќе започнат со работа. Се надевам дека првин ќе не викнете да ги видиме и снимиме за гледачите на информативното издание на Телевизија Плюс. Директоре, тоа беше се во ова издание на Став. Ви благодарам што одвоивте време. Се надевам дека во друга прилика ќе се слушнеме повторно. Така, нема проблем. Благодарам на вас и секогаш стојам на располагање. Почитувани, тоа беше се во ова издание на емисијата Став. Останете на Телевизија Плюс.